Почитувани, како што и гледате, срцето на жената, социјалдемократка, секогаш било многу големо и хумано, и ова е една од многуте акции што жената социјалдемократка ги покренала. Да собере нешто во оваа сиромаштија, да собере топла облека и обувки за оние на кои што најповеќе им е потребно. Им благодарам на сите жени од Социјалдемократскиот сојуз, нашите членки, им благодарам на сите жени од невладините организации, од другите партии, жените борци, уметници, симпатизери, сите денеска што ни се приклучија и заеднички да даруваме од срце. Една голема благодарност и за една... Благодарам. Воедно сакам само да ве известам дека во сите големи градови во Македонија се спроведе ваква акција и тамошните медиуми ќе известат за тоа. Значи, на ниво на цела република е оваа акција „Дарувај од срце“. Но сами не би можеле без помош на Црвениот крст. Со Црвениот крст одамна сме во сојуз и ќе продолжиме и натаму за сѐ што е потребно на сите во Република Македонија. Ви благодариме многу.